Првото бебе во новогодишната ноќ, ние е бебето на Емилија Златеска. Се роди сабајлето во 4 часот и 22 минути, се родил на телесна тежина 3150 грама и должина од 50 сантими. Ова бебе е второ дете во семејството Златески. Породувањето помина одлично, спонтано породување. Имаме здрава мајка и здраво бебе и сме среќни што тоа заврши така успешно. Вака, пресреќна сум првин што го добив по новата година најубавиот подарок. Премногу сум задоволна од целиот тим, медицинскиот персонал кој што работи тука. Навистина се посветени и професионалци. Посебно благодарна за докторката Билјана Кржевска. Благодарение на нив, јас и моето бебе, сега сме добри. Самиот чин на пораѓа помина одлично. Благодарам и ви посакувам на сите среќна нова година и многу успеси, уште многу беби на здрави, живи и мајки. Благодарам. Им честитаме на мајката Емилија за на свет што ни го донесе ова прекрасно чупе Христијана. Тоа значи че имаме беричетна година. Им посакуваме и на Христијана и на мајката радост, среќа, здравје. Се најубаво во новата 2023 година. Брзо да закрепни и да се видиме повторно надвор од болницата. Ви честитам од се срце. Да ви е здраво и живо новороденото бебе девојче, да сте среќни цела фамилија. Среќна нова година и на персоналот и огромна благодарност на персоналот на акушерското и на неонатолошкото одделение. Посакувам да имате полни раце работа. Да имате среќни мајки и детски плач многу во овие простории. На сите граѓани им посакувам среќна нова, здравје, успех и да се гледаме за добро.